Премиер Заев, изволите. Благодарам на сите присутни, почитувани граѓани, почитувани медиуми. Дозволете прво да се заблагодарам на поканата и на топлото добре дојде од мојот пријател и драг колега, господинот Звиздич, од Советот на министрите, кој што навистина во една пријателска и топла атмосфера заедно ги отвараме убавите перспективи на регионот, но посебно во соработката помеѓу нашите две земји, Република Македонија и Босна и Херцеговина. Во тоа име, ако е важно, согласно Берлинскиот процес и пораките од самитот од Трст, дека регионалната соработка навистина е нешто кое што мора да биде обврска на сите нас, но и потреба на сите нас, денеска на дело испраќаме сериозна порака дека Босна и Херцеговина и Македонија почна таа регионална соработка на дело да ја покажуваат со потпишувањето на ваквите меморандуми и договори, кои што се од многу важно значење за граѓаните на Македонија и на Босна и Херцеговина. Ја се извинувам. Имали потребе да проводим онда, ако се сви разумели. Прие свега, добар дан свима, добар дан граѓанима, добар дан представницима власти Републике Босне и Херцеговине, пардон, Босне и Херцеговине. Ја желим прие свега да се захвалим топлој добродошлици прие свега господина Звиздича, на драгог пријателја и свих осталих овде у Босни и Херцеговини, да кажем, као што је он рекао, да пријатељи долазе пријатељима и да желимо да наставимо ову сарадњу. И у складу са берлинским договором и са овим у Трсту, ми из Македоније и из Босне и Херцеговине шаљемо јаку поруку да Македонија и Босна и Херцеговина желе да иду напред и да праве корак према томе. Денеска потпишавме еден меморандум за соработка во областа на земјоделството, кој што навистина ги отвара перспективите на унапредување на соработката во областа на земјоделието, но и можноста да заедно настапат компаниите од Република Македонија и Босна и Херцеговина пред меѓународните пазари, истовремено заедно да аплицираат на меѓународни проекти, на ИПА компонентите кои што се отворени према двете земји. Исто така, значаен договор помеѓу Министерството за култура Може, и Министерството за... Може, само да завршам, се извинувам за земјоделието. Данас смо потписали еден веома значаен уговор о сарадњи у области полјопривреде, који се односи не само на сарадњи Босни и Херцеговине и Републике Македоније у области полјопривреде и на побољшању увјета и сарадње, већ се односи и на то да можемо наступати заедно према другим тржиштима, да можемо наступати заедно према ИПА фондовима и да можемо остварити сарадњу на било којем другом нивоу, да побољшамо све увјете и производње и сарадње у области полјопривреде у Босни и Херцеговини и Републици Македонији. Исто, вториот меморандум и договор за соработка во областа на културата, која што денеска го подпишавме, требало уште многу поодамна да биде подпишено, но еве, конечно се случува, која што ќе овозможи многу легална пријателска соработка во областа на културата помеѓу двете земји, и тоа е од областа на театарот, уметноста, сликарството и сето она кое што значи споделување на нашите различни култури како богатства кои што постојат помеѓу двете мултиетнички земји. Такође, други меморандум и уговор кој смо данас подписали, а кој у ствари треба одавно да се подпише, је из области културе. То је не само у области сарадње измеѓу ове двије земље, већ да се побољшају односи, да се побољша сарадња у области културе на сваком могућем нивоу. Остануваат на возвратната посета која што Советот на министри ќе ја направи во периодот пред нас. Се надевам уште следната есен да можеме да ги подпишеме договорите за меѓусебно признавање на возачките дозволи, да може да подпишеме договори со кои што граѓаните ќе патуваат со лични карти, а не со пасоши. Се надеваме, како што рече мојот пријател Звиздич,
да отвориме авионска линија помеѓу двете земји, но веќе зедовме од денеска обврска да ги тргнеме и тие царински бариери и пречки кои што постојат во неколку видови на производи помеѓу нашите две земји, за да можеме навистина да соработката ја отвориме во сетиот нејзин аспект и сјај, каде што граѓаните на двете земји ќе можат да ги конзумираат овие бенефити на соработка помеѓу двете земји. Такође, јас се надам и очекувам да ќе веќе ове јесени господ господин Звиздич посетити Републику Македонију и да ќемо тада разговарати и подписати још документата и још врста сарадње. Такође надам се да ќе доћи до признавања документата као што су вазачке дозволе, лични карте и тако далје с обје стране, да ќе доћи до тога да се подпише уговор да граѓани Републике Македонија и граѓани Босне и Херцеговине могу путовати у једну и другу земљу само с личним картама, не као до сада са пасошима. Такође надам се да ќе доћи до отварања редовне авионске линије између два главна града из Босне и Херцеговине и Републике Македоније и надам се да ќе граѓани ове две држави моќи да уживају у овим бенефитима у свом нјиховом сјају и да ќе то побољшати у сваком случају и у сваком погледу животе граѓана ове две земји. Сакам овде од Сарајево да ги поздравам успесите на Советот на министри кои што се направени во поглед на европските и евроатлантските интеграции, да посакам успешно спроведување на МАПОТ, кој што Босна го има пред себе и секако процесот на пополнување на одговорите на прашалникот кој што е испорачан и да посакам на граѓаните на Босна и Херцеговина брзо добивање кандидатски статус за членство во Европската унија. Желим одавде из Сарајева да пошаљем честитке Вијеќу министара Босни и Херцеговине на успесима и на кои су постигли у приближавању Европској унији. Желим да пожелим пуно успеха у попуњавању мапе и одговор и што успешнијем одговорима о испуњавањем одговора према Европској унији како би е Босна и Херцеговина што прије дошла до статуса кандидата за Европску унију. Ова што Советот на министри го покажува преку повеќе од 3000 одлуки со консензус, се со конечна цел да ги убрза процесите на унапредување на севкупниот квалитет на живот на граѓаните во Босна и Херцеговина, а притоа имајќи ги во предвид сите различности, навистина е за поздравување и за респект која што толку многу му е потребно на овој мултиетнички регион. Ово што е Вијеће министара постигло, да е постигнут консензус на више од 3000 питања, како би се одговорило према Европској унији, што доприноси на побољшању живота и да се допринесе побољшању живота у Босни и Херцеговини, је заиста за велико поштовање и респект. И такође надам се да ће што прије доћи до свих ових, да ће и наставити ово све у том стилу, да ће од живот у Босни и Херцеговини и да ће граѓани Босни и Херцеговини што прије доћи до кандидатског статуса. Ние сме две земји кои што веруваат дека е огромно богатство и преднос нашата мултиетничност, мултирелигичност и мултикултурализам. Двете земји веруваат во тоа богатство дека представува сериозна преднос во нашиот напредок, во севкупниот развој кој што го планираме за нашите земји и верувам дека на крајот на денот еднаквоста помеѓу различностите се темелите на Европската унија. Веруваме во тие вредности и ветивме дека заедно ќе ги унапредиме. Би веруемо да е различитост и мултиетничност и мултијазичност едно велико богатство и у Босни и Херцеговини и у Републици Македонији. Ми веруемо да е то едно велико богатство и наша предност у свему овоме. Такође, различитост, еднакост у различитост е темелна основа и Европске уније. Ја мислим да е то наша предност за улазак у Европску унију и мислим да е то едно нешто што треба да негујемо и далје и да унапредујемо и далје. Пораката што сакам да испратам овде од Сарајево е дека доаѓа време кога политичар од еден етникум
ќе се бори за унапредување на правата на граѓаните од друг етникум. Тоа е еднината во која што овој наш мултетнички регион треба да ја има и да ја негува. Знам дека Босна и Херцеговина тоа го прави, нашата Македонија исто така тоа го прави. И во тоа име сакам да испратам порака до граѓаните на Босна и Херцеговина да почесто ја посетуваат Република Македонија, да ја чувствуваат како своја пријателска земја, да ја унапредат со работката помеѓу двете земји, но истовремено да ги поканам и од овде, од Сараево, граѓаните на Република Македонија, што почесто доаѓаат во Сараево, во Мостар, на секаде во Босна и Херцеговина, заради тоа што сите имаме обврска да придонесеме во унапредувањето на односите помеѓу нашите две земји. Ја мислим да е будучност коју ќемо ускоро видети и у Република Македонија и у Босни и Херцеговини, да ќе политичар из една етничке скупине борити се за права граѓана друге етничке скупине. Тоа се веќе, како што видим, догаѓа у Босни и Херцеговини, догаѓа се и у Македонија и надам се да ќе тоа тако продолжити. Одавде и Сарајева би желио да пошаљем поруку да сви треба да радимо и да унапреджуваме све и да стварамо квалитетни односе. Желим да позовем све граѓане Босни и Херцеговине да дојду у Македонију, да радо као пријателску земју, да ја радо посјечују, да се упознају, да осјећају Македонију као својом властитом државом. Такође одавде из Сарајева желим да позовем све граѓане Република Македонија да долазе у Босну и Херцеговину, посетују Мостар, Сарајево, све остале градове у Босни и Херцеговини, да се спријателјују с људима, да имају, да стварају све и боље и успешни односе. Благодарам. Хвала вам. Хвала вам.